Прилеп за прв пат годинава се вклучи меѓу 10-те општини во кои се реализира проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени. „Климата се менува, од нас зависи“, преку кој младите од 10 до 17 години имаат можност да се едуцираат околу подигањето на јавната свест во зачувувањето на климата на локално ниво. Општина Прилеп го реализираше проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени, спроведуван од Милиеу Контакт Македонија за подигнување на јавната свест за климатските промени. Главната цел на оваа кампања е да се едуцираат децата и младите на возраст од 10 до 17 години, како наша таргет група, за климатските промени и кои се нивните негативни последици на локално ниво. Нашата порака на оваа кампања е човековото однесување е во голема мера причинител на климатските промени и затоа сите ние со промена на нашите секојдневни навики и со правење на мали нешта можеме да допринесеме за намалување на негативните ефекти од климатските промени што се случуваат во нашата локална заедница. Кампањата се реализира во рамки на пет викенди во 10-те општини каде овој проект се спроведува: Студеничани, Пехчево, Делчево, Виница, Богданци, Кривогаштани, Прилеп, Боговиње, Маврово, Ростуша и Теарце. Активностите се организираат во 10 општини во Република Македонија. Општината Прилеп оваа година стана исто така дел од овој проект, кој што е финансиран од страна на Америчката агенција за развој УСАИД. Преку елементи на едукација и забава, оваа кампања се очекува да ја подигне свеста на младите за глобалните климатски промени и начините за справување со нивните негативни ефекти на локално ниво.